Понеделник резервиран за градоначалнички гостувања. Ова утро од Охрид ни доаѓа Кирил Пецаков, прв човек на Општина Охрид. Господине Пецаков, добро утро. Добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро и благодарам за поканата. Многу големи и многу бројни предизвици за Охрид пред стартот на новата туристичка сезона. Не знам од каде да почнеме, дали од веста дека денеска ќе се отвараат понудите за давање под концесии на охридските плажи. Да, може и тоа. Или пак со посетата на гостите од УНЕСКО и од Бернската конвенција кои... Ке ги споиме во едно, нема проблем. Не, вака, кажете ми на почеток, дали е можно во текот на предстојната летна сезона, во екот на сезоната во јули, УНЕСКО да донесе одлука дека Охрид ќе го загуби статусот на заштитен град и ќе бидеме прогласени за загрозено подрече? Сите тие работи се можни, меѓутоа за нас, петно како град, нормално во заеднички со сите ресорни министерства кои што се надлежни, а и владата на Република Македонија, да дека сме направиле доста, дека тоа е тема на која што сме имале одлична соработка како институција, зборувам локална самоуправа и централна власт, и искрено се надам дека тоа нема биде така, затоа што ќе многу многу лошо ќе биде за Охрид понатаму. Кога ќе кажам лошо, мислам за развојот на Охрид, затоа што не само што не заслужува, туку и она кое што можеби 30 години на еден или друг начин не било правено како што треба. Не викам дека било се како треба, и затоа сме се довеле под да сме како загрозено подрачје. Меѓутоа, во овие неколку години се направени многу работи околу напредокот на Охрид, поднос на препораките и мерките за заштита кои што УНЕСКО ги има направено, така да искрено се надевам на позитивен извештај. Може да набројите неколку што се направени во вашиот мандат, конкретно е што од препораките се за тоа ќе ни треба 15 минути, ама ќе кажам, ќе почнеме. Кратко. Значи, кратко само да ги набројите. Поднос на завршување на или 100% покривање на територијата на Охридското езеро со колекторски систем, конкретно станува збор за селата Тарпеца, Љубаништа, Горни Долни Лакочери. За Горно Долно Лакочери издадено е одобрение веќе за градба, аплицирано и добиени се средства во соработка со Министерството за животна средина за изработка на фекална канализација. Тоа веќе ќе отпочне. За Тарпејца е завршен проектот и предмер пресметката, и точно се знае дека проектот би не чинил отприлика 1.600.000 евра. За пречистителна станица зборува? Примарна фекална канализација, секундарна фекална канализација и пречистителна станица за селото Тарпејца. И тоа би требало да почне не покасно од пролет 2024-та. Затоа што дел ќе почнеме сами со нашето предпријатие Ниско градба, а дел во соработка дали со Министерството за животна средина или пак со некакви си фондови. Аз веќе имав сите амбасадори од земите членки на Европска унија во јануари беа во Охрид и токму овој проект го презентирав, така да ќе пронајдеме партнери за овој проект, а и да не пронајдеме, сами ќе го отпочнеме. Пречистителна станица во Љубаниште исто така треба. Да, тоа е Тарпејца. Тарпејца ви ја спомнав сега, а Љубаништа ќе биде почната проектот да се изработи до декември 2023 година, ќе го имаме готов и тој ќе биде предмет на завршување понатаму. Тој колку ќе чини и имате финансиска конструкција за него? Не. Затоа немам, затоа што проектот не е завршен, тогаш ќе имаме. Понатаму имавме унифицирање на централното градско подрачје. Оваа година веќе започнува со една улица, оно колку што е нашиот буџет, од градскиот плоштад до црквата Света Софија, унифицирање на тенди, канти за ѓубре, урбано опрема и така натаму, а наредната година во буџет ќе не биде градскиот плоштад, така да Охрид ќе добие унифициран изглед, отстранување на билбордите од градскиот кеј заради нарушување на ликот, процесот за отстранување на депонијата Букаво, која што е дел од сливното подрачје, е веќе започнат и во заработка југозападниот регион со Министерството за животна средина и грант од Светска банка ќе биде трансфериран, односно ќе имаме регионална депонија во општината Новаци. Добро, тука би ве прекинал. Има доста направени гостите работи кои што во извештај ќе ве доставени. Еначе гостите од Бернска конвенција се надоваа. Експертите од УНЕСКО и од Бернска конвенција беа на средба со вас, така? Не, да. И што еден ден бевме, што разговаравме? Од она какви тука беа тука студенчишкото блато, беа задоволни од начинот на кој што јас како нов градоначалник размислувам по однос на спроведувањето на мерките
и препораките кои што се, она кое што тие го гледаат, еден од поголемите предмет на интерес му беше студенчишкото блато и прогласување за парк на природата, тоа беше дел за кој што разговаравме, иако разговаравме и за дивоградбите и за сето она кое што ги интересираше, а како гости беа од Рамсар и од УНЕСКО, уште двајца представници. За ова ќе поднеса нормално извештај, а конкретно во декември од Бенската конвенција ќе добиваме дали е потребно некакви си други мерки и препораки да завршиме. Исто така како и до УНЕСКО, така и до Бенската конвенција ќе испратиме извештај за сето она што е сработено во последна година, година и пол, меѓутоа и за она кое што е работено 2019, затоа што сериозни работи се направени претходно стоеле во место. Така е, да ќе зборуваме и за легализацијата на дивоградбите, односно за урбанизацијата, почитувани гледачи, ве повикувам и вас да се вклучите во програмата со ваши јавувања, прашања и коментари за работата на градоначалникот Пецаков. Ете, гледате нашата телефонска линија на екраните. Господине Пецаков, денеска се отвараат понудите конечно по две години. Е најавено уредување на плажите. Што значи тоа во однос и на препораките на УНЕСКО? Ние... За средување на плажите, односно дали тоа не е контра нивните препораки? Не е контра, затоа што таму е стрикно или едно од побитните работи покрај ова што го спомнав за носењето на закон за студенчишкото блато, во 2019 беше донесен план за управување на Охрид, по кој што е уредена урбанизацијата, односно начинот на кој што ќе се урбанизира Охрид, односно процент на изграденост на парцела, а и висина на објекти во одредени подрачја, секако дека планот за Охридското крајбрежје, оној кој што ќе ги уреди, и ние плажи до тој момент не можеме да имаме врз основа на стариот принцип со проект за изработка на плажа и така натаму. Ова е класично издавање на урбана опрема, значи шанкови отворени од дрвен материјал, природни материјали направени и простор кај што ќе може да се постави маси и столови. Значи, да дефинираме, не уредуваме плажи, туку во Охридското крајбрежје поставуваме урбана опрема се до на момент додека не биде денесен планот за управување со Охридско крајбрежје, кој што е задолжение на Агенцијата за просторно планирање и Министерството за транспорт и врски. Охрид да биде без уредени плажи, ниту е во ред, ниту е добро. Така е оставен две години. Јас како градоначалник не можам да дозволам тоа повеќе да биде и затоа оваа година ќе има поставување на урбана опрема на Охридското крајбрежје, значи не уредување на плажи. Тој во моментот кога ќе биде донесен има член во договорите кои што ќе бидат подпишани дека го задржуваме правото на раскинување во секој момент на договорите кои што сме ги направиле и ќе се пристапи кон поинаков начин, односно ако таму каже дека новие 15, 20, 2 места е потребно да има може да има уредување на плажи, тоа што ќе доделиме толку урбанистички проекти за плажи и секако тоа е за нас битен затоа што треба да конечно да одреди локацијата за изградба на марина и одстранување на сите пловни објекти од каналот Студенчишта, кој што е исто дел од препораките на УНЕСКО. Колку плажи давате под концесија денеска? 11. Каква е процедурата и кои се критериумите? А, добро, тоа да. 12 плажи се оние кои што се на предмет на интерес. Денеска е отварање на понудите кои што пристигнале и понатаму следи јавното наддавање на понудата која што е највисока во согласно со локацијата која што е предмет на интерес на концесионерите. Што е спорно за централната власт, зошто тоа не беше случај минатата година, зошто досега не го завршивте? Не можам да ви одговорам. Нивната заложба беше Охрид да не биде уреден со плажи. И тоа го видоа сите ги рушија. На сред сезона во јуни останавме без уредување. Дури сум се нашол и во позиција кога сум бил предходно пратеник, односно кога не сум бил градоначалник и кога сум бил да застанат туристи да прашат каде има уредени плажи, каде да одиме. А тоа беше возможно само пред хотелите кои што врз основа на објектот кој што го имаа добива уредување на плажата, односно да бидам попрецизен урбана опрема пред објект. И Охрид беше цело време без. Тоа би било, бидејќи рековте дека во делот на УНЕСКО имате одлична соработка со централната власт, веројатно да. Имате дебата, дискусија и на тема уредување на плажите. Година и пол година. Видите, ова не е поврзано со УНЕСКО, дека постоеше проблем на договорите кои што претходно беа подпишани со плажите, а тоа беше еден член кој што викаше дека по завршување на договорот концесионерите треба да ја вратат во првобитна положба плажата.
Тоа не се случи, че разговаравме, значи имаше притисок и од локалната самоуправа, и јас во моментот кога станав платен, меѓутоа се немаше слух со законска една интервенција да се отстрани тој закон и да настани пример конфискација на имотот од страна на локална самоуправа и понатаму не на имотот, извините, на објектот, истиот тој обект да биде во собственост на општина Охрид и тој да биде предмет на издавање понатаму. Не се спорни плажите, не е спорно редувањето, зошто? Затоа што сите без исклучок се приклучени на канализација, сите без исклучок имаат одвод и довод на вода и секако дека има и струја. Што значи дека уредувањето, сите оние кои што ќе се рекреираат, ќе оправат на уредени плажи, каде што се исполнети сите услови и затоа проблем беа конкретно за УНЕСКО платформите, кои што во стариот дел на градот со една акција која што се случи 2019 година, најголем дел беа отстранети, а на останатиот дел од Охридското крајбрежје, каде што имаше уредување на плажи, покрај платформите беа отстранети објектите заради неможност за продолжување на договор, ама и според мене немањето на жела. Добро, иако имаше еден обид само што ова, во 2018 година од градоначалникот тогаш Јован Стојановски, направи јавен повик, се дадоа на наддавање плажите, се избраа концесионери, за понатаму истите концесионери вложија жалба на процесот на одвивање на самото јавно наддавање, па тие останаа некако да лепдат. Иначе, во принцип, ако тогаш ги прифатија условите, односно оние кои што победија ги стопанисува плажите, оваа година ќе му беше последна година на стопанисување и не ќе можеше никој да ги чепне. Спомнавте пред да му дадеме збор на првиот гледач, веќе чекаат гледачите на линија, да не ги оставаме да чекаат премногу. 11 плажи ќе се издаваат. 11 не плажи, 11 локации за урбана опрема. Кои се најатрактивни локации, Стандарт. Кои се најскапи? Може ги набројите? Каде што беа Куба, Кадмо, Бела Виста, Подпеш во стариот дел на градот, а останатите се во суштина почетната цена на наддавање е иста со најголемата достигната во претходните наддавања. Така да така е минималната од која што понатаму ќе се наддава. Општина Охрид ќе има сериозен приход од сите овие од уредувањето на плажите, односно издавањето на урбана опрема и ќе влијае доста на буџетот на општина Охрид. Единствен услов за да доби станување концесионерен највисоката понуда или пак има и како ќе се уреди што која опрема ќе биде? Понатаму да, значи како што кажав, покриени или отворени шанкови од природни материјали и само маси и столови поставување на одредена квадратура која што е одредена врз основа на големината на плажата која што треба да уживаат луѓето. Одиме со првиот гледач. Добро утро. Повелете со прашање за градоначалникот Пецаков. Добро утро. Повелете, ве слушаме. Ви посакувам убав ден и на вас и на гостинот. Две кратки прашања за градоначалникот на Охрид. Прво ме интересира колекторскиот систем, главниот колекторски систем, дали е во функција? Просто првот као се поправаше, се враше и тука се застана, нема информација за градија. И второ прашање, Охрид не е само кејот, јас сум многу често во Охрид, имам причини за тоа, нели? Охрид е и булеварот, да речеме, туристичка. Нема клупи, нема кортизот, спадоци, па кој кај стигне таму прво. Не е тоа некоја инвестиција, ама би требало и тоа да се стеја. Благодарам. Благодарим за јавувањето. Да, вие во вашата програма впрочем ветивте дека колекторскиот систем ќе го реконструирате. Колекторски, не, ова е за овие делови кои што сега ги правам, колекторскиот систем, кој што е веќе постоечкиот, е дел од државното јавно претпријатие Колектор, кое што се формираше во 2019-20-та и понатаму од него произлегува јавно претпријатие Водовод Охрид, јавно претпријатие Водовод Струга, иначе сите три беа во еден конгломерат претпријатие Проаква, кое што беше во состојба какво што беше. Кога ме прашавте преска за препораките на УНЕСКО и кога разговаравме околу колекторот, разговарав за онај дел од градот, односно крајбрежјето, кој што не е покриен со колекторска мрежа, а постоечкиот систем, да, во функција е, меѓутоа е потребна одредена реконструкција која што ова јавно предпријатие треба да ја направи час поскоро. Таа реконструкција, посебно во одреден дел од градот, има на две места, каде што атмосферската се меша со фекалната и
создава проблем на системот, не дека не е функционален. Меѓутоа, со реконструкција и соодветно прочистување на одредени места, она која што е веќе како колекторски систем кој што функционира од порано, ќе функционира 100%, не дека сега не функционира, меѓутоа се случуваат доста дефекти, проблеми кои што тековно јавното предпријатие реагира. Колку пари недостигаат за да функционира 100% и да не се меша фекалната со атмосферска кажа? Многу пари. Колку еден буџет годишен на општина Охрид. Значи нема да се заврши таа реконструкција ова лето. Не. Ама функционира, не е никаков проблем. Тој дел каде што е поставен функционира, меѓутоа за нормално функционирање, за да нема дефекти, за да има непречено движење на она што представува фекална канализација до прочистителните станици кои што се веќе поставени долшки од на односно долшиот од брегот на Охридското езеро е потребна реконструкција, да. Како би се обезбедиле тие пари цел буџет на општината? Државно јавно предпријатие. Значи, веќе колекторот е директно под државното јавно предпријатие, значи државата треба само една интервенција да направи нешто што требаше да е направено, меѓутоа се надеваме наскоро дека ќе го направат, ако не тие, тогаш некој друг. А по однос на булеварот, првично оваа година започнавме реконструкција на оштетените жардиньери и камени кои што постоја помеѓу двете коловозни ленти, сите се веќе реконструирани, завршија токму во петокот или саботата. Поставувањето на клупи е делот нашата, од мојата, значи заложба да поставиме. Ова со кантиве постоеше во Охрид, за отпадоци постоеше во Охрид долги години, меѓутоа културата на луѓето, како и за многу други работи, очигледно не дозволува поставување таква една канта за отпадоци која што треба да е за ситни отпадоци, ја користат како за носење на големи кеси со ѓубри, се создаваат мали депони, се создаваа и веројатно затоа низ годините една по една беа отстранувани, конкретно за булеварот разговарам, али за тоа му беше прашањето. Можеме се обидеме повторно, меѓутоа очигледно културата на однесување на луѓето не е баш на највисоко ниво поврзано со ова и затоа се тие тековно странети од булеварот. Значи, меѓутоа ќе пробам уште еднаш. Охридјаници ги третира кантите како контейнери? За летниот период зборував. А за туристите? Да. Значи... Не, заедно. Охридјани и туристите. И гостите? Да. Заеднички. Да. Одиме со следниот гледач во програма. Сте добро утро. Кој се јавува? Добро утро. Убав ден и за вашиот гостин во студијата, господин Пецаковски. Благодариме. Сопругата ми е Охридјанка. Иначе со живеење во Скопје. Наследи куќа од покојни дедоми, за која што плаќавме данок 2500, сега плакаме 10500. По кој основ, иако обштината, односно Советот од обштината донел одлука, да се плаќа 1:3 за жители на околните градови на Скопје. Ме интересира градоначалникот да ми одговори по кој закон е донесен тој нивни член од Советот што го донел за плаќање на основна данок за 1:3, затоа што... Добро, јас плаќаме. Така ве разбравме, да. Впрочем, за ова се жалат и голем број граѓани и кај народниот правобранител. Јас мислев дека оваа тема е веќе затворена и му е јасна на граѓаните, пошто се спомнува Совет и локална самоуправа, ќе одговорам прецизно во февруари 2022 година. Со одлука, значи во собранието е донесен нов закон по однос на кој што се одредуваат даноци. Тоа е данокот на имот. Постојат три основи за данокот на имот да ви биде зголемен. Тоа е стан или куќа во која не се живее, земјоделско земиште кое што не се обработува и градежно земиште кое што не е изградено. За оние кои што, значи за сите овие кои што ги исполнуваат овие три услови, данокот е пута три и одреден со закон. Совет на општина Охрид, не само јас кога сум бил туку и наназад неколку мандати, не може да донесе таква одлука затоа што тоа не е работа данокот на Советот, туку е работа на собранието и собранието го донесе овој закон на не знам како го нарекуваа тоаш премиерот, дали ви каже данок на луксуз или данок не знам на луксуз, меѓутоа тоа е за станови кои не се живеалишта постојани. Ги третираат како привремени, така како да, значи вака, за да е стан или куќа во која што се живее, единствен доказ е да имате лична карта со место на живење таму. Едноставно. И сега, јас не можам да не спроведвам закон кој што е донесен како градоначален избор, затоа што нормално дека подлежиш и на одредени
на одредени реперкусии, меѓутоа најбитното е дека законите мора да се почитуваат без разлика дали одговарале или не одговарале кога се носат. Јас проведив закон, донесен во февруари 2022 година и мислев дека досега јасно иако доста се објаснува пак ќе речам и со пријатели, со луѓе и кои што се од Охрид и не се. И не е само за кои оние кои што не се жители, туку и секој оној кој што има втор стан или трет стан или дуќан или не знам земјиште кое го добило татко па не се обработува, подлежи на ваша адреса, го кажавте, меѓутоа на ваша адреса може би да се забелешките и критиките дека нема точна евиденција кој каде живе и ако тие луѓе не живеат таму, пак зошто плаќаат високи сметки како да живеат таму? Има такви пропусти? Како има луѓе кои се обратиле кај народниот правобранител дека сметките по однос на комунали ги плаќаат како да живеат таму, а не живеат таму? Не е така. Добро. За тие кои што имаат, за кои сметки ги плаќаат? Зборуваме за комуналец. За луѓето кои имаат викенд станови во Охрид, плаќаат повисок данок. А истовремено плаќаат сметки за комунали како да живеат постојано. Освен комуналец кој што е нема основа поинаква се наплаќа затоа што се наплаќа по квадратура, другото е колку ќе потрошиш, толку плаќаш, не разбирам. Ако не трошат, како плаќале исто, аз не разбирам. А комуналец како е по квадратура? По квадратура на станот е тоа. Тоа може би треба, е тука може би треба да донесиме некоја пример одлука на совет, ама јас не разбирам што мен вид 400 денари или 200 денари ако е упало, но онај кој што се одлучил да има станот 80-100 илјади евра или колку и да е во нашиот град. Другото е по потрошено. Дополнително што и охријани кои што имаат втор стан или куќа и стан истиот закон ги фаќа, нема разлика. Така, одиме со следниот гледач. Добро утро во програмата, сте кој се јавува? Ало? Повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден, повелете. И мојот проблем е сличен со претходниот, али прво да го поздравам градоначалникот и му честитам на ова позиција, макар веќе скоро две години. Јас сум стара охријанка, 37 година родена. Сигурно му е познато моето мало Кржамија. Да. Е, сега во што е проблемот? И вас, водителове, поздравувам, редовно ја гледам, ја пратам вашата утринска емисија. И прашањето моје е ова. Јас како стара охриганка, секое лето одам во Охрид, носталгијата е секогаш присутна во мене. И обично преку лето, додека работеш заедно со мажот ми, сега е покоен, веќе 7 години го нема. И мажот ми беше во ситуација, продаде станот овде во Скопје и купивме стан на туристичка. Добро. Тоа е ова октомвриска револуција, али ние охријаниве туристичка, викаме. Булеварна револуција. Момент? Булеварна револуција, беше булеварна, се булевар туристичка. Да, извинете, да, се извинувам. Ова. И секој лето го поминуваме во Охрид. Јас од чувство носталгија за Охрид, за езерону, а мажот ми па боледуваше од срце и авата многу му одговараше. Господи, само ќе ве замолам да преидете на прашањето во интерес на времето, да им оставиме време и на други гледачи да се јават. Ве молам, по завршувајте мислата побрзо. Ево, брзо ќе ви кажам. Сега знам дека со новиот закон е покачен данокот за викендички, сите што имаат, мислам, што не живеат во станови или дуќани или што имаат, дека е 300% покачено. Тоа го добив таа информација од даношната служба. И проблемот е во тоа. Плаќав околу 1800 денари, сега за 2022 година, значи откако е применет законот со покачувањето, ми дојде 7300. И то ми беше малку чудно и јас се распрашав, меѓутоа ептен сум стара, ви кажав 37, 86 години сум, кога ќе ме однесат керките во Охрид, тие не можат, тие се во работен однос, ме оставаат сама и јас нити излегувам многу, само до езеро, до пристанише да го видам езерото. И еднаш се распрашав со комшите, редко. Господја, ви благодариме многу на јавувањето. Градоначалникот Пецаков веќе одговори за данокот на имот, меѓутоа е рекусо. Исто така добре дојдене доколку има нешто нејасно, кога повторно керките ќе донесат во Охрид, заедно со нив да дојде до даночно одделение, ќе добие сите информации кои што и се
потребни, зашто е толку, доколку не е јасно. Дека и ако според тоа што разговараше, веќе ја добила информацијата од даночните служби. Да, меѓутоа, еве, подсетување, станува збор за закон на ниво на цела држава, донесен во февруари минатата година, дека данокот на имот за... Имот, земеделско земјиште, градежно земјиште, пута три доколку не се користи. Ето. Затоа се зголемени сметките за данок на имот тројно. А пет пати е зголемено доколку се најде некој имот кој што не го пријавиле досега и не се плакал во не бил пријавен за имот и не се плакал во самите општини. Одиме со следниот гледач. Добро утро, во програма сте, кој се ево? Ало. Поверете, ве слушаме. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Се јавувам од Охрид во врска со зголемувањето на данокот на имот за 2022. Ние сме од Охрид и данокот на имот требаше да биде зголемен само за оние кои што не се жители на Охрид. Меѓутоа, дојде данок зголемен пет пати, иако ние сме собственици и лични карти, живееме во Охрид. Законот дали е усвоен и поминан на совет, или е само така донесен, и зошто се однесува само за Охрид, а не на ниво на цела држава. Колку што ми е познато, доставено е до Народниот правобранител во Скопје и дајена им е представка да се пријават до Управен суд. Добро, благодариме на прашањето. Зошто само за Охрид, не на цела држава? Не, за цела држава. Зошто, гледачката вели пет пати по зголемено данокот. Значи, јас кажав кога е пет пати, така да доколку имат документи на кои што со лични карти се на тој, секако дека возможно е некојаш да се направи грешка во доначните служби, меѓутоа тие по цел ден работа кога старите решенија. Се веќе втори решенија ќе носиме со спроведување на законот, така да господјата во секој време може да дојде до доначните служби, ќе објасна се тоа што е потребно, доколку има грешка поднос на тоа дека ето имале лични карти за живење на со место на живење таму каде што е даночен имот, ќе ги добие, ќе биде исправено и ќе биде соодветно изреагирано. Никаков проблем нема. Опозицијата на локално ниво, значи СДСМ Охрид, ве обвинува за партизација на јавните предпријатија, дека сте вработиле повеќе од 50 луѓе. Добро. Колку не, луѓе вработи? Извините, не бев спремен на вакво прашање, ама прецизно ќе одговорам пред цела македонска јавност. Не постојат јавно предпријатие, вклучително и општина Охрид тука ја ставам, значи општина Охрид плюс 6 јавни предпријатија, каде што бројот на вработени е поголем од она кое што јас го наслив. Така да немам поќе што да одговорам на ова прашање. Колку луѓе вработивте со вашето дајање? Не знам точно бројката, ама станува збор за отприлика 30-тина и то сето она каде што биле пензионирани службеници веќе. И најбитниот дел, дека 17, односно 18, беа конкурси кои што ги има објавено во јуни пред избори, значи не јас, тие, и тие конкурси се реализираа од како дојде. Значи, пола, односно повеќе од пола што се вработиле врз основа на конкурси кои што ги извадиле тие. А иначе, јавните предпријатија, две посебно, ги има, кои што реално имаат потреба и потенцијал за вработување, пет се од работници. Сепак, јавните предпријатија се најголем дел вработени физички работници и работници кои што работат на терен и се грижат Охрид да биде онаков како што треба да биде не само на лето, туку и преку година. Така да, 18 беа вработени врз основа на конкурси кои што претходно ги има објавен. А ќе повторам, ниту општина, ниту 6 јавни предпријатија и после година и 5 месеци имаат поголем број на вработени од она што го наслив. Така да, посмешно нешто неам слушно, ама затоа и се опозиција во Охрид. А и ќе бидат забрзо и на државно ниво. Ја наследивте буџетската каса на општината во големи долгови, 14 милиони, ако не се лажам. Колку е сега, каква е составата финансиска? Видите, реалноста во Охрид, понос на сметката, е вековна тема, можам да ја наречам, и борба буквално на секој еден градоначалник, посебно од 2005 година навак. Стигнавме еден период и до 33 милиони. Сега имаше и една законска интервенција со она што се викаше, имаше еден дел како солидарно учество по однос на проаква, колекторот, изградба и така натаму на времето кога се градел, кој што со законско решение и носен одлука на собрание беше
избришан тој долг и негде код прилика 4 милиони евра тука веќе се намали сега за последниве 5 месеци зборувам 6 се случи таа работа се уште не е доизбришано. Ние како локална самоуправа врз основа на домакинското работење и она кое што го имаме како зголемен приход и на данок и на комунали кои што ги наплакаме врз основа на веќе донесени урбанистички планови е дополнително намалено за година и пол од прилика 4 милиони евра. Така да, ако продолжиме со ова темпо, јас не викам се надевам, туку сум убеден дека ќе успееме да во овој мандат да одблокираме сметката на Општина Охрид и конечно веќе да не разговараме Охрид дека е заложен град. Иначе пеколно тешко и проблеме кога работите со блокирана сметка, што е нормално. Одиме со следниот гледач. Добро утро во програмата. Кој се јавува? Ало? Ве слушаме, повелете. Добро утро. Поздрав до градоначалникот. Благодарам. Сакам да прашам за населба Дајлјан. Дали планира градоначалникот нешто да преземе? От и веке 40 години во Дајлјан имам викендица, а бе ништо не е направено. Од ѓубре, од несведени плажи. Осен Бакачевски, која беше градоначалник, што ни направи патека, и таа патека водата ја однесе, па не можеме ни до брдото да отидеме, тоа мовчето, тука некој брод прават, не може да поминеме, тебе скокаме, а стави луѓе не може да поминеме. Значи, дали нешто уопште сака се предвидува да се направи за Дајлјан? Има школа, основно училиште, а децата змијиќи ги изедат, ништо не се чисти, не се прави. Све е трња, не се коси. Бар малку да се направи хигиената, да се искоси. Преубава плажа. Неверојатно има туристи, доваѓа тука сега. Благодарим за јавувањето, господине. Дајлјан. Дајлјан, Фоска и Дајлјан се едно после друго во Охрид како населба. Започнуваме со изградба, веќе одобрението е издадено за со изградба на 2 километри целата улица, таа е стариот пат за Струга и ќе биде реконструирана наново. Таму веќе направивме една патека која што од Дајлјан продолжува до Извизнички, зборувам за тротоар кој што претходно беше проблем. Овдека на оваа улица дополнително ќе биде интервенирано и на атмосферската и на водоводната мрежа која што се ствари азбестни цевки. Проектот за реконструкција на патеката која што е оштети бран пред не знам се колку години, не е ни битно, е завршен, па не сум сигурен дали на есен или на пролет ќе почнеме да работиме, меѓутоа пред наредната сезона ќе биде завршена, асфалтирани уште едно, односно две уличина буквално во таа населба, односно на школото и неговата околина, ви гарантирам дека не е така како што викате, посебно сега. Сега е периодот кога заради пролетните дождови и временските услови ова тревата и зелената вегетација е нормално многу поголема, меѓутоа се интервенира не само во Дајлјан, туку буквално во секое едно населено место и село во општината, така да кај школото не е таква ситуацијата, а околу плажата баш ќе видам лично како е ситуацијата уште овие неколку дена и ќе гледаме да изреагираме, односно да е соодветно спремна пред туристичката сезона. Имаме уште многу прашања и гледачи кои чекаат, а време се помалку. Кратко ве молам краток одговор на следниве прашања. Ветивте реконструкција на плоштад Крушевска република и на плоштадот Свети Климент Охридски. Да. Нов парк и зголемена зелена површина. Да. Велосипедска патека од Охрид до Свети Наум. Докаде е реализирана? Охрид, Свети Наум ги добивме трите. Имаше јавен повик на кој што трите решенија беа доставени. На нас е што ќе одлучиме кое решение ќе го правиме. Меѓутоа, тоа ќе откако ќе завршам проектот, треба со јавното претпријатие Државни патишта да ја завршам таа работа како регионален патен ивни. Втората работа Крушевска република. Ќе го завршите во вашиот мандат? Ќе има велосипедска патека во Охрид или не? 100%. Добро. Околу Крушевска република, веќе една година се натегам со тоа конзерваторско решение и денеска во еден часот имам состанок со директорот на Управа заштита културно наследство, ќе го искористам денов за да ја потурниме таа работа. Исто конзерваторското одобрение, односно позитивно мислење ми е заглавено и за катната гаража, Охрид ќе добие и катна гаража. Плоштадот, главниот плоштад во Охрид, Свети Климент Охридски, ќе биде проектот готов до крајот на годината.
нема повеќе да има асфалт, она како што е направена македонски просветители со враќање на гранитните коцки, односно калдермата, ќе биде вратен се до стариот дел до почетокот на стариот дел на градот, кај куќата на Зарче, така да еден цело централно градско подрачје ќе добие еден сосема. Но во текот на вашиот мандат нема да успеете да ги реализирате ветувањето. Све ќе заврши. Да? Да. Добро, што е со спорниот објект? Некој може би ќе се отпочнат, ама во принцип се ќе биде отпочнат. Што е со спорниот објект кај Лагадин? Имав и за тоа објаснување, ме повика министерката за култура, иако не е нејзин ресор, природно е она која што го рече, аз грешив, ги доставив цела документација и до неа, нормално и пред новинарите. Ние како општина, 4-5 градоначалници наназад, давале 10 пати негативно решение за поништување на одобрението за градба, дури и второстепената комисија на транспорт и врски се сложила во една наврат, па потоа на управен суд оштетениот добил повторно да биде разгледувано на првостепениот орган, тој општина Охрид, повторно се дадени уште 4 негативни решенија за поништување на одобрението за градба, за да во март, 1 март 2023 година и мериторно второстепената комисија на транспорт и врски одлучи, а и правосилно дека се поништува решението на општина Охрид 10 пати кои што сме го давале и му важи одобрението за градба. И немаме ние поќе механизам како општина, освен ако гради ван проект, да можеме да го поништиме. Како млад човек од Охрид ве прашувам, не како градоначалник, кој ја успеал толку да ја заплетка работата и каде е одговорноста според вас? Еве, и заради штета на инвеститорот направено, денешен аспект погледнато назад. Сите власти се сменија, и централна власт, и локални власти. И како успеа толку да ја заплеткаат работата и на штета на градот, и на штета на инвеститорот, кој со години не може да... Кога носиш одлуки кои што се поврзани со политика за добивање на политички поени во одреден период и одобрение кое е издаено по сите параметри во тој момент на сето она што важело, од денешен аспект во 50 метри не можеме да постапуваме со планот за управување за Охрид, да носиме ниту легализација, ниту одобрение, ништо. Во тој момент фактички него негираат поништување, односно легалното добиено за одобрение за градот, туку после 3 месеци давањето ние имавме протести таму кои индијанци се облеквеа со тамчина, дојде тропаја на тапани и то све луѓе кои што немаат врска со Охрид, за 3 месеци му го поништија одобрението за градба заради неозначување, односно неизвестување на институции за почеток на градба. Тоа што имате само две можности. Едното е да градите ван проект, другото е да не ги известите институциите за почеток на градба. И тука му е одземено решението. Меѓутоа, врз основа на одобрението, овие 10 решенија кои што општина Охрид 4 градоначалници ги носеле се во право. Господине Пецаков, ви благодарам за гостување. За благодарам за време повеќе од него време сум... други прашања ќе ви имаме можност да се надевам и во друга пригода. Да, да поразговараме за некои други, може да тогаш актуелни теми. Така, благодарам за гостувањето.